Иако веќе наблеговме во половината на месец ноември, сепак за голем број кочанчани ставање до зимница не е завршена работа. Покрај интересот на купувачите за купување на корнишони, карфиол, зелени патлиџани, зелен пипер, на овој пазарен ден во Кочани голем интерес имаше и за есенскиот прас. Тој се продаваше по различна цена, од 200 до 250 денари, од врздоба во зависност колку страга прас се наоѓаат во него. Празно добро иде овај пазар. По 300-250 динара. 50 страга. 1-5 динара и 6 динара, има и 7 динара. Ние си го произведуваме 3 декара прас. Кога работи, човек се живее, а без работа не бива. Значи има сметка. Нашето производство е со органско потекло. Пазарот изобилува со убав прас, кој не е скап, кој е 20 денари врзулка. Традицијата покажува дека од Митровден па се до Свети Архангел Михаил, граѓаните ставаат зимска зелка за туршија. Цената за килограм зелка се движеше од 10-15 па до 20 денари за килограм. Зелка 15 денари килограм, младо кромиче 10 денари, млада салата 15 денари, магданошче, спанек 50 денари килограм. Квалитетот е на ниво, мислам, сега почнува сезоната на зимската зелка, стават за расол. Цената е приступачна, 15 до 20 денари се движи. Мислам, секој може да си купи, да се дозволи, без да стават расол, нема ни едно семејство. Па зимат негде 20 до 30 кила стават во каци. Ако снема, ако биде малку дефицит, она може да се покачи. Ако има вишок производство, она ќе падне на цената. Ама се уште мислам дека нема доволни количини. Споредба со прошлата година мислам дека е помалце. Сепак на градскиот пазар во Кочани се нудеа јаболка, јужно овошје, мушмули, калинки и дуњи за сладко и компот. На тезгите се продаваше и правокласен мед, а собирачите на билки и чаеви нудеа природно исушен чај набрано до соговијата.